da makedonski narod, to je... Ja očekujem to. Имаме нов селектор, како тече подготовките, дали си задоволен, каква е атмосферата? Атмосфера и тренинзи, све околу националното тима е сасвим другачи, супер и мислим да е тренер квалитетен, да има супер тренинги, да че Бог да имамо и добри резултати. Риле, факт е дека нашите нападачи тешко постигнуваат голови. Последните голови, колку ќе се сеќаваме, се играчи од одбраната. Новевски, Шиков, Гранчаров. Дали на тој план се работеше и ќе биде поправено сето тоа? Па работеше се, наравно да се работеше. Сад, свака утакмица, свака квалификација носе ново нешто, неке нове новини. За мене не е важно кој дае гол, важно да ми дамо гол и да узмемо бодове. А сад, кој ќе да да гол, како ќе да буде, то само Бог зна и то само... Свака утакмица може нешто ново да донесе. Може неки шпиц да да данас три гола, може неки штопер опет да да три гол, два. Никад не знаеш нешто да буде. За репрезентацијата на Хрватска не треба да се трошат многу зборови, меѓутоа една силна репрезентација со изворени поединци, па што би извел во нивната игра, што би требало да стравуваме? Па треба да страхуваме од нивните нападачи кои се во врхунској форми, кои играат за добри клубови. Наравно од Луки Модрича исто, али он сад не е баш во добра форми, не е прошел припреме и не знамо колко е физички спремен. Ради се о врхунском играчу, о мозгу, о срцу нихового тима. Јас сам рекол и неки дан за хрватски новине да нихова највеќа слабост сад тренутно нихов селектор. Јер нема искуство и мислим да не може да реагуе у неким одлучувачим моментима, не може да реагуе добро, како што може наш селектор да реагуе. Благодарам и посакувам гол за Ристич, што ќе значи добар резултат.